Без да го спомене името на ново избраниот председател на САД, Джо Бајден, Доналд Трамп синоќа со видео порака објавена на Твитер даде изјава која, иако не е директно, но е најблиско до признавање на пораз на изборите, употребувајќи ги зборовите, мора да продолжиме со бизнисот на Америка. Now Congress has certified the results. A new administration will be inaugurated on January 20th. My focus now turns to ensuring a smooth, orderly, and seamless transition of power. This moment calls for healing and reconciliation. Трамп, кој предвадено на луѓето од толпата кои насилно влегоа во зградата на Конгресот, меѓу другото им рече: So go home. We love you. You're very special. Во синокешната изјава под притисок на јавноста и на негови блиски соработници, меѓу кои керка му Иванка, Трамп упадот на толпата во Конгресот го нарече одвратен напад. America is and must always be a nation of law and order. The demonstrators who infiltrated the Capitol have defiled the seat of American democracy. To those who engaged in the acts of violence and destruction, you do not represent our country. And to those who broke the law, you will pay. Но во пораката Трамп во ниту еден момент не презеде вина за она што се случи во средата, туку во негов познат стил рече дека сите негови постапки во и по изборната кампања биле во насока на заштита на американската демократија. Тој дури рече дека веднаш ја распоредил Националната гарда и федералните полициски сили да го обезбедуваат Конгресот, иако Националната гарда беше распоредена со задоцнување од неколку часа и откако за тоа интервенираше подпредседателот на САД Майк Пенс. И додека се ситни подршката за Трамп во неговите редови со поднесување на оставки на високи функционери од неговата администрација, осудата која стига од сенатори и конгресмени од републиканските редови, па дури од подпредседателот Пенс, кој председаваше со Конгресот во потврдување на победата на Бајден, се погласни се и повиците на демократите Трамп веднаш да биде отстранет од функцијата. Најгласна во тоа е Ненси Пелоси, спикер во представничкиот дом на САД, која Трамп го нарече многу опасен човек. Пелоси побара од подпредседателот Пенс да се повика на Мано 25 од американскиот устав, кој му дозволува на кабинетот на председателот да го разгласи председателот како моментално неспособен за извршување на функцијата. Сепак и покрај разидувањата со Трамп, американските медиуми, повикувајќи се на официјалните лица од Белата куќа, објавија дека Пенс приватно ја отфрла можноста да го активира Мано 25 и да го отстрани Трамп. Демократите разгледуваат и можноста на сега веќе 12 дена пред истекот на мандатот на Трамп да му поднесат импичмент, зашто роковите се многу кратки, но доколку биде успешен, ќе значи забрана тој повторно да се кандидира за председател кога и да е. Тие разгледуваат можноста за итно поднесување на импичмент во рок од 2 дена, зашто ќе се дискутира денеска. Затоа ќе им биде потребна поддршка од републиканските колеги во сенатот, со оглед дека за успешен импичмент е потребно двотретинско мнозинство, што и не би било невозможно поради големото незадоволство во редовите на републиканците од Трампо упадот во Конгресот. И додека демократите се брзаат да го спречат во понатамошна политичка активност, Трамп нема таква намера и на своите приврзаници јасно им порача. I know you are disappointed, but I also want you to know that our incredible journey is only just beginning.